Здраво дечки, како сте? Јас сум Стефан и добре дојдовте назад во новиот свет. Конечно, после месец и пол се враќаме во новиот свет. Па престанав да снимам бидејќи немав идеи повеќе што да правам во серијава. Во претходната епизода мислам дека ги градев овие куќиве и оф камера ги доградив. Се што е останато сега е да донесам селани, исто така да ставам и мебел во куќиве, немаат ни врати ни прозори, ни ништо. Исто така сакам овдека да направам како парк со клупи, фонтана, но исто така ќе ми требаат и неколку патови кои одат до куќите, па прво тие ќе ги направам само со шавол, вака десен клик. Одамна немам играно Minecraft и снимано, па не знам што точно до каде бев, што правев. Знам дека правев Wither Skeleton фарма, која пробав да ја довршам off camera пред да почнем да снимам. Имам една Wither Skeleton глава која ја добив додека го кршев тој недерак и многу различни ориња. Имам огромен дел исчистено. Ќе ми треба земја за овдека. Имам земја, овој дел го израмнив. Знам дека фармата сега нема, бидејќи исчистив пред да почнем да снимам. Ќе изградам нова фарма таму, бидејќи Андреј се трейднува со вилеџери и му треба многу пейпер. Исто така претходната недела немаше видео, бидејќи заборавив, не знаев ни што ден сме, ни никоја година сме, никој месец, ништо не знаев кој сме, изгубен бев со времето и додека видов, времето поминало за видео. Значи овој дел ќе биде вака, ми треба еден пат исто и до спаунерот овдека. Упс. Од овој пат, тука ќе продолжам наваму за во оваа куќа и би требало да се сретнат со тој пат. Сега ми текна дека имам и две куќи овдека позади кои дефинитивно не знам како ќе ги поврзам. Ова е централниот дел, тука сакам една фонтана да ставам, која може да има неколку diamonds. Сакам да градам со diamonds, подот дефинитивно ќе биде од лапис. И фонтаната ќе биде stone slabs, дали имам повеќе stone, супер. Тука вака, една округла фонтана. Нема да биде рамна бидејќи Minecraft е. 1, 2, 3, 4, 5, наваму продолжуваме. Сега во центарот сакам да има како поголемо делче од каде што ќе тече водата. Но пред да ставам водата, подот сакам да го сменам. Водата на фонтаната ќе биде овдека доле, подот ќе биде тука од лапис, а фонтаната на некој место ќе биде повисока, негде пониска, се зависи од која страна стоиме. 6-4 би требало да се... супер се. Поврзани се. Еве вака и најгоре можам да ставам водата. Супер. Сакам да изедначам доле, бидејќи не изгледа убаво вака. Целата вода е рамна сега. Супер. Сега за сега ќе ставам торчеви на ќошевите, но потоа ќе сменам во Modern Lights за да не се спамнуваат зомби. Следно нешто што сакам да направам во оваа епизода е Aba Caving. Но за тоа ми треба Андреј, ќе копаме половина час, така нешто, ќе имате еден таймлепс од тој дел и победникот ги зима сите ориња, треба да се договориме кој е оре колку вреди, па се гледаме на Aba Caving.
Еве сме назад после пола часа бакејвинг, копавме, немав нешто многу среќа, но се надевам дека приближно сум некаде со бројката на Андреј. Јас ги имам овие ориња, имам 1041, па ајде да пишеме во чат, јас имам 1041, Андреј има 1493. Уау, здравје да си ги користиш сите мои ориња што ги имам. Премногу коали имам и ајрон, една спандер не вреди ништо, прилично глупи работи имам. Сега сите ориња одат кај Андреј, јас треба со свитка на опашка да се вратам назад и да си продолжам со животот како ништо да не се случило. Пред тава кевинг, додека го чекав Андреј, решив да ги направам куќите, им ставив прозори, ставив торчеви и сега го врати. Патот овдека го поправив, бидејќи на едно место беше многу чудно, сега изгледа многу побаво вака. И куќите многу ми се допаѓаат. Само имам, еден проблем, тоа се овие куќиве две позади. Нема пат кој води до нив, но затоа има мовче, двете куќи се исти. И можеш од едната да отидеш во другата. И се супер. Оваа куќа многу ми се допаѓа. Не знам зошто, но најубава ми оваа куќа. Исто така мислам и едно од најголемите куќи е. Фонтаната ставив демон блок, доле се лапис блокови, поправив од секаде stone slabs. Ова ми е смелтерот и сега, како последно нешто во оваа епизода, треба да собирам селани. Иако куќите уште немаат мебел во нив, поточно само им требаат кревети на селаните, но сакам да ги декорирам куќите, направив исто и оваа фармава. Имам едно село до мојата куќа, каде што ќе соберам неколку селани, например Nancy, follow me. Ќе земам и неколку овие арчери што се, не знам. Ќе ги соберам. Ова, clerk, follow me. Ќе земам уште еден арчер, дојди. Ти follow me и би требало да можат сега да се телепортираат до мене, бидејќи се на follow me ставени. Ако дојдам тука, и тие треба да дојдат тука, значи. Доаѓам во оваа куќа ќе живееш ти, па set home, move freely. Упс, ајде одиме во другата куќа. Тука ти set home, move freely. Одиме во оваа куќа и оваа е многу убава куќа, многу ми се допаѓа. На подото што го немам довршено, тука ти ќе живееш set home и move freely. Да се браните самите со себе, да се чувате. Во оваа куќа вие двајца сте исти. Вие сте близнаци, вие ќе живеете во куќите на вода. Тука, едниот тука, set home, move freely, и другиот од Карши, set home и move freely. Ми требаат уште 1-2, уште двајца ми требаат, неверојатно уште двајца ми требаат, ќе одам да соберам уште двајца селани и ти ги ставам во другите куќи. Еве 9 ќе те земам. Follow me. И уште едно женско ќе земам. Еве ова. То Карл. Карл е машко име, мислам дека. Не. Ти follow me и одиме кај мене во куќата. Во овие две куќи. Едната ќе живее тука, двете се женски. Set home, move freely и одиме во куќата тука, комшики ќе видат. Ти set home и move freely. Целото село, да речам, е потполнето сега со селани. Можат фарми да си прават, имаат фарма тука. Овие двајца што прават? Во куќите ли се? Да. Во куќите се да чуваат. Адам и, како се викаш ти? Стентон. Не се допаѓа името. Треба да земам неколку librarians, бидејќи тие даваат enchanted books. Можам сега да ставам вака трева од околу, за да биде
поубаво. И сакам да го видам селово како изгледа со шейдерс. Обично ги заборавам да ги пуштам шейдерс после mining session. Сега ќе го вклучам шейдерс и се враќам. Вау! Селово е преубаво. Треба да направам некаков вид на осветлување со фенс, glowstone, redstone lamps, не знам, некаков вид на осветлување треба да има дефинитивно, но селово е преубаво. На некој од куќите ќе направам вака како ја што имам на мојава куќа со leaves и недерак. Не знам што точно ставив како цвеќиња. Ќе направам на некој од куќите така исто така и на спавнерот. Место изгледа прилично полно веќе. Не е како што беше порано само мојата куќа. Сега има и спавнер, автосмелтер, куќички од околу. Овдека ќе направам како штала. И сакам да направам како стаклено цвоно, бидејќи имаме мод за птици и сакам да чувам птици во нив. Сакам да видам како изгледа денски селово, па ќе спијам. Вау! Многу убаво. Коментирајте доле како да се вика селово. Малце е така medieval, а на Андреј селото е модерно село. Додека сум на таа тема, треба да отидам до куќата на Андреј, бидејќи од тамна не сум бил и да ви покажам што всушност гради тој. Сега сум во куќата на... Кој направи влазеното? Сега сум во куќата на Андреј, последен пат бев кога ја декорирав. И многу ми се допаѓа како ја декорирав куќава. Оваа му е спалната соба. Супер куќа. Бидејќи неговата куќа е како modern house, тука си има healing pool. Бидејќи неговата куќа е како модерн куќа и тој има modern village. Само што малце фенсове му се по-старомодни. Ова е... тој ја декорирала и од внатре. Многу убаво. Многу убави се куќиве. Што е ова, не знам. Тука има спавнер за храна, супер. И неколку iron голема за да му ги штитат селаните кои ќе ги донес тука. Ова е како еден вид на blacksmith, мислам. Не сте ништо во честовите. Chunk loader ставил. Мислам chunk loaderот не работи на спавнери. Колку iron голема има. Вау. Па, мислам дека тука ќе ја завршам оваа епизода. Се надам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, не заборавајте да оставите лайк, да споделите со вашите пријатели, коментирате доле како да се вика селото кај мојата куќа и се гледаме во наредното видео. Чао!